Односно, ова што ви кажуваат е дека постепено го гледаме трендот на растење на невработеноста, тоа што ние го зборуваме веќе година дена наназад. Значи, колку пати до сега сте ме слушале на каналот да кажам, невработеноста во мурика и нејзиниот раст за нас е позитивна ствар. Иако глупаво звучи, но верувале или не, економијата е толку испревртена, што дојде ред ние да се молиме невработеноста да порасне, за Централната банка на мурика да ја релаксира економијата, односно монетарната економија, монетарната политика. Се разбираме? Значи, до тој степен дојдовме. И еве го сега конечно. Првиот момент кога се појави мал страв дека може невработеноста да излезе надвор од контрола, веднаш почна со rate cuts. Како што кажа Гоце, се што треба да направат од администрацијата на Трамп е да изманипулираат само еден извештај во кој што ќе се појави дека има голем скок на невработеноста или пак нема многу отворени работни места во текот на последниот месец и одма ги